вистинскиот джентлмен не дава ветувања кои што не може да ги исполни. Испи 3 до 5 чаши врвно десертно вино. Помисли дека за нас ќе напише 3 до 5 антологиски песни. Им смисли за миг и чудни наслови и ретки рими. И ги остави да зреат во некои внатрешни бочви. Ова се стихови на Владимир Мартиновски. А денешен наш гостин во Джентлмен магазин е Владимир Рибарски, вински витез и добар познавач на вино. Низ историјата слушаме дека виното е инспирација за љубов, за животот. Некаде е прикажано и како бесмртност. Како вие го доживувате виното? Виното, што повише го познаваме, тоа повише го почитуваме. Кога ќе погледнеме чашата, која внатре е исполнета со добро вино, може да се согледа дека тоа е уметност, уметничко дело. Спој на уметноста, на мајсторијата, трпението помеѓу лозарот и винарот. Често низ годините и во минатото виното го сметали за лек, додека се конзумира во умерени количини. Секако би издвоил тука дека виното во себе содржи преку 1000 состојки, од кои посебно би ги истакнал полифенолите, кои се антиоксиданси за нашето тело, ги врзуваат слободните радикали, минералите, витамините. Исто така можам да напоменам дека во последно време виното се препорачи за постари лица. Секоја дистинкција, вртење на чаша, фокусирање кон виното, препознавање на аромите, мирисите, да, доведува до еден убав тренинг на мозокот и затоа е препорачено да се практикува. Така да можам да заклучам дека секој кој љуби вино е среќен човек. Споменавте дека консумацијата на виното е уметност, отприлика така. Дали постојат одредени правила за консумација на виното? Би започнал со температурата на виното. Секако не значи тоа дека треба да носиме термометар и да мериме вино во ресторан или било каде го пиеме. Меѓутоа, треба да се запазат одредени граници на температура, бидејќи различни типови на вино правиот карактер и квалитетот на самото вино го истакнуваат токму на таа температура. Пожелно е од 6 до 8 степена да се... Тоа е идеалната температура. За, например, пенливи вина и розе. За белите вина негде од 8 до 10 степена. За црвените, додека, важи друго правило, од 15 до 17. Секако тука спаѓаат и сладките вина. Значи, втората многу битна работа при сервирање на виното е изборот на добра чаша. Добрата чаша, особено формата на чашата и самиот кристал, истакнува дополнително бојата, истакнува мирисот натре. Вие сте врвен познавач на виното. Покрај виното уживате и во пурите. Можете ли да ја најдете нитката која ги сврзува виното и пурите? На моја голема среќа, како што напоменав со средбата со разните типови на ароми, од пред 5-6 години дојдов во допири со пурите. Открив голема сличност, бидејќи во многу од нив се среќаваат ароми и вкусови како и во слични или повеќето, да кажам, што се наоѓаат во црните вина. Тука би го поврзал тероарот. Би кажал дека во винскиот свет постои Франција и останатото. Сега во ново време не е така, бидејќи и од останатото, од новиот свет се среќаваат многу интересни вина, многу интересни вкусови. Сличноста со пурите и каде што постојат кубански пури и останатиот свет. На моје големо задоволство имав таа среќа да пробам пури па можда од сите делови на светот каде што се произведуваат и можам да кажам дека истата
случајно се и со, со пурите. Многу се поинтересни и повозбудливи пурите од останатиот свет. Би ги напоменал Никарагва, Доминикана, Мексико. Кубанските пури како пури се веќе досадни, слично како и кај француските вина. Добро вино, добра пура, добар муавет. Дали ова е омилената комбинација за вас? И би напоменал сонце, добро време. Кога е во комбинација со пура, гледаме да е времето убаво, да е надвор сончево, да може да бидеме на отворено и да уживаме во добро друштво, во добар муавет и во добро вино. Ја заборавивте музиката. Музиката е вино која ја помни чашата со тишина. Значи, буквално е слично со музиката. Побудува различни чувства, побудува различна мисла. Исто и виното. Различни чувства, различна мисла. Различни сензуални вкусови. Покрај добрата пура, доброто вино, има ли нешто во што уживате? Нешто друго? Во последниве 5 години особено задоволство ми причинува велосипедизмот. Значи, пасиониран велосипедист, што едноставно не може без велосипедот. Нема во текот на неделата најмалку 3 дена да не се качам на водно или да избегам во околината на Скопје, да уживам во природата и да уживам во, во стварањето на хормони на среќа. Дали пред да се искачите на водно пиете вино или откако ќе се вратите? Исклучиво откако ќе се вратам. Виното не ми дава енергија, мотивација или инспирација? Не ме релаксира. Значи, откако ќе се вратам, ме релаксира. А предходно може да ми го убрза срцето, може да ми направи нелагодно при возењето. Затоа и не го препорачувам пред спортска активност. Виното е сепак да се ужива и да се пие полека. На здравје. На здравје. Бидете джентлмени. Живете го вашиот живот. Се гледаме наредната недела во новото издание на Джентлмен магазин.